гледате Клик Плюс, јас сум Боријан Јовановски. Македонската дипломатија предводена од премиерот Заев вчера и денес е во Брисел и Мадрид во обид да се направи пробив во блокираните евроинтеграцијски процеси. Во меѓувреме од Брисел и други европски престолнини пристигаат конфузни и обесхрабрувачки тонови кои наместо надеж несуваат дополнителна конфузија во ионака магловитата слика. Дали сме пред соочување со реалноста која ќе покаже дека европските интеграции се вистинска опција и перспектива или илузија и лет во место? Вечерва мои гости во Клик Плюс е Љупчо, Петковски, Димитар, Николоски од Think Tank, од Евротинк, барем Љупчо до скоро, Димитар е од скоро исто така нов председател на Евротинк, да еве задоволство ми да ја представам ова ваша нова функција. А со нас на Zoom се и аналитичарите Флоријан, Бибер и Курт Басинер. Welcome to both of you and thank you for joining us. Let's start with Florian because he is busy and he should leave us soon. Florian, good evening and thank you for joining us once again. And let's start with you. To start, my first question is, do you have any idea who is in charge in Brussels for the process of enlargement, having in mind that various statements which provoke a messy and confusing situation? Well, I think nobody knows the answer to this. It's not clear that it's Farhey, the commissioner in charge of enlargement, because when he said last few days ago that Albania might be decoupled from North Macedonia, we've seen a lot of criticism by member states and also other EU officials. And there's no final word said yet. Again, unfortunately, this European Commission has spoken with many different voices, and as you know, they don't even bring enough chairs to their meeting in Turkey. So there's a problem of speaking coherently with one voice and having a clear message. And this is just the latest in a number of incidents which show in a certain way bad management and honestly the wrong people in the positions when it comes at least to enlargement. How you understood the last statement of the Commissioner Varhey, who said that EU or Council or Commission, we don't know, is considering the possibility to split Albania and Macedonia? Well, again, I think this suggestion has been denied and has been criticized by Germany very strongly, but also by other officials, both within his Director General, DJ Neer, have said that actually the professionals have said that this is not the case, as well as other commissioners. So it seems like either he was trying out something, testing it, or he really just made a blunder, a mistake of launching this idea. Now, of course, there's nothing natural that Albania and North Macedonia should be, there was no wedding ceremony between the two to kind of walk down together to join the European Union. So it's not that it has to be linked between the two, but it seems really like a bad moment and a bad decision to uncouple the two at this particular moment. And I think his suggestion was not helpful at all. Somehow, yesterday we heard from Brussels that there was some intention to neutralize this statement of Commissioner Varhey, but still, having in mind that he is the Commissioner for Enlargement. What's in your opinion? What are the consequences if there is such a tendency to split both countries within the process? I don't think it will happen because in the end, it's the member states who decide. And if we have member states like Germany who are clearly against this, I don't think it'll fly. Because I think many member states, you have to keep in mind that the member states who want enlargement are member states like Germany on one side, and then there are the Hungary on the other side, which want enlargement for very different reasons than Germany. Hungary wants it because it wants more Orbáns in the European Union. Germany wants it because it actually wants to have stable democratic countries in the European Union. But I think this sounds like the Hungarian position, but it's not one which has majority support among the member states, because the member states which are skeptical about enlargement have no reason to decouple Albania from North Macedonia. I mean,
the problem, why France vetoed last year was more skepticism towards Albania, and that skepticism has not disappeared. I mean, the elections were not a brilliant exercise in democracy, and there are many concerns, legitimate concerns with Albania. So I don't think there's much enthusiasm to give Albania an advantage. I mean, this was a different situation when there was the discussion to give North Macedonia, in fact, uncouple it from Albania, which was the discussion last year when France vetoed, or the year before when France vetoed Albania, or both, but it was more directly against Albania. North Macedonia had more support at the time, and still they were not uncoupled, because the logic was always, at this moment, they should start together. Once they start negotiations, then the dynamic will take them in different directions. And then maybe North Macedonia can catch up with Montenegro and Serbia, or Albania could, but that kind of race should only begin once the accession talks begin, and not before that. And I think this slide is going to prevail at the end, but the message by the commissioner is very confusing and kind of shows the lack of leadership, constructive leadership on behalf of the commission on this matter. Do you think that that after this diplomatic effort that Macedonia is making right now, it's possible that some member state will put some effort in order to consider Bulgaria somehow to leave this position of embargo? Well, I mean, again, I think the position is clear that a number of member states have expressed their open frustration with Bulgaria. The problem is, of course, that you can't force a country to give up its veto. I mean, even the Greek veto for many years had very little support in the European Union. And the only reason Greece was able to succeed is that it cared a lot about this one issue, which nobody else cared enough about to put enough pressure against it. And this is the same, unfortunately, with Bulgaria. I think Bulgaria has even less sympathy than Greece in the European Union, because it started with this position out of the blue and without justification. And it has no sympathy, but are the other countries willing to push enough against it? And then we have the situation that I think it's going to be hard unless Bulgaria has a stable government, post-election stable government, because any pre-election environment will make it very hard for Bulgaria as elites to back down. And also it might require a new government in Germany, because we're having kind of a lame duck period now, the German government, which is fairly weak. And it's very hard to put pressure on others to kind of really, change its policies. So we might have to wait for Bulgaria to have a stable government, for Germany to have the next government, and only then, there might be a stronger push. I mean, I know that there's lots of negotiation, there's lots of effort to put pressure on Bulgaria, but the question is it enough, as much to kind of counterbalance and to make it sure that, to kind of communicate to Bulgaria that this intransigence, you have to pay a price for it. And if the price is too high, Bulgaria might step down, but this is not the case so far. And, Germany held the presidency, when Bulgaria introduced the veto. So if German presidency couldn't change it, I don't think it will be able to change if just the status quo prevails. We need, in a certain way, new governments to maybe unlock this dynamic, unfortunately. And one last question: what's your understanding about the famous non-paper apparently released from Ljubljana, Slovenia, which is the next presidency of the European Council? Again, I mean, we don't know that it's really coming from Janez Janša's office. There's some evidence that suggests it might have, others were denials and so on. It's really destructive. I mean, that's the one thing I can say. A paper like that is sending the wrong message. It's encouraging people who believe that ethnically pure borders are the solution of the future. They're also encouraging those who take the position of one day we'll manage. And this is Dodik's position, of course, in Bosnia, to say, I might not get my independent Republika Srpska now, but I will get it at some point in the future, and I just have to wait out until the Westerners are tired of us. And this, I think, is a very dangerous line. And of course, it fits the ideological worldview of people like Janez Janša. I mean, he gave an interview for a newspaper called Our Central Europe, which has, besides Down with Corona dictatorship, a special section on South Tyrol, and promotes ethnic
kind of ethnic borders and this view of the world of a Europe which is defensive, which is protecting itself against Muslim threats, which is it's xenophobic, it's isolationist, and it's fundamentally based on ethnically based nation states. This is the worldview. I don't know if he wrote the paper, but it reflects the worldview of him and people like Viktor Orban, and this is why it's very important to really step up against such ideas and say this is not going to happen in Europe. This is not acceptable. What's the purpose? What's the final purpose of both Janša and Orban to have this kind of development of the situation in the region? Well, to some degree, I think they want to claim the leadership of a different type of Europe. I mean, Orban has said it very clear. He has a vision of Europe which is based on nation states, on an anti-Islamic aggressive view. And I mean, the non-paper also was very much anti-Muslim. I mean, the idea of a Muslim mini-state where the Bosniaks should vote whether they are in favor of Turkey or the West is something which not even in the 90s, at the worst period of the Bosnian War, came up to the not very enlightened Western mediators at times. And so, this is really a very Islamophobic worldview. And this is the worldview of Viktor Orban. This is it's authoritarian, it's kleptocratic, and it's based on ethnic nation states, which are acting against imaginary threats from the whole world. And this is the worldview of Janša, of Orban, of peace in Poland. They hope they can change Europe, basically. This is their goal. They want to change Europe to be reflecting their worldview. And that's a very dangerous vision because it's one which is fundamentally based not on liberal democracy, not on protection of minority rights, on human rights, but it's based on authoritarianism, on kleptocracy, and on ethnic purity. And these are certainly kind of the counterpoints to European values as I and as the European Union has understood them for the last decades. Floriјan, Bibер, thank you to be with us. Hope we will see you soon in Skopje. So I hope. Yeah, thank you. Продолжуваме во студиото со моите гости од Евротинг, инаку Димитар и Љупчо. Љупчо е еден од авторите заедно со нашиот следен гостир Курт Басинер на истражувањето за корупцијата, за причините за корупцијата и радикализацијата во Босна и Македонија. Од двајцата ќе слушнеме повеќе за ова истражување, но пред да продолжам, Димитар Николоски, една од ваша специјалност е и овие трендови на авторитарни режими и идеологии во Европа. Моето прашање до вас е да се надоврземе на ваму кај што заврши нашиот гостин Флоријан Бибер. Како ја објаснуваш таа потреба на Јанес Јанша и Виктор Орбан, кои очигледно припаѓаат, се поцврсто ја зацврстуваат таа коалиција на некоја нова идеолошка сила во рамките на Европската Унија? Партијата на Орбан веќе го напушти ИПП, Јанша е таму, но на пат изгледа да му се приклучи на Орбан. Како го објаснуваш овој политички феномен во Европа, кој очигледно има и последици и на Балканот? Јас сум малку на линија како што зборуваше и професорот Бибер. Јас во изминативе 7-8 години живеев во Централна Европа, во Полска и повеќе во Унгарија, и така да слушав некои од тие идеи нон-стоп. Морам да кажам дека нивната идеологија всушност е тоа што тие сакаат да го постигнат, не е подривање или уништување на Европската Унија, туку една нивна перцепирана реевропеизација на Европа. Што значи тоа? Да, значи во раната транзиција тие ја замислувале Европа на еден друг начин, Европа како една антикомунистичка, христијанска, конзервативна заедница. Посебно кога се бореле во 80-тите години против комунизмот во нивните држави. Некаков ексклузивен клуб, ако добро разберам, ако е христијанска. Така, да. Меѓутоа, тие не очекувале дека и тие општества во Западна Европа ќе се менуваат во тој период од транзицијата па натаму, мултиетнички, така полиберални и сето тоа. Така да тие сметаат дека
моментално во Западна Европа и посебно во Брисел, тоа е една дегенерација на Европа. И нивната цел е да ја вратат Европа кон својот вистински дух. Тоест, во 2017 година Орбан имаше една изјава каде што велеше пред 27 години ние сметавме дека нашата иднина е во Европа, меѓутоа сега сметаме дека ние сме иднината на Европа и во изминатите 3-4 години таа идеја ја слушам се почесто, тоест дека Централна Европа е иднината на Европа. И сега Фидес ја напушти Европската народна партија и моментално ги разгледува своите опции, дали ќе се приклучи кон европските конзервативци и реформисти, каде што е нивниот партнер од Полска ПИС, или пак би отишле во идентитет и демократија, каде што се лега на Салвини. Секако Јанша се уште калкулира и е останат во ИПП. Мојата поента е, извинете, малку предолго зборува, е дека со и изјавата на Вархеј и нон-пейперот на Јанша, доколку на вистина тој го напишал, е да создадат еден шум посебно во европската политика кон Балканот, да го намалат уште повеќе кредибилитетот на она што тие го нарекуваат меурот во Брисел. Мислам дека во тоа и успеваат во моментот, како што зборуваше и професорот Бибер, дека не се знае точно кој е in charge за enlargementот по моментот, така да тоа Брисел делува некако несериозно и изгубено во моментот. Дали Вархеј може ли да се разбере Вархеј во контекст на овие нови трендови идеолошки во Европа со оглед на тоа што е близок човек на Орбан? Да, моето мислење е дека неговите мотивации се едноставно да направи некое разногласие внатре во Европската комисија и да не знаат и тие како да се постават во моментов, а тоа да продуцира една фрустрираност кај населението на Западниот Балкан кон Брисел. Љупчо Петковски, какви се според вас изгледите на Македонија да се пробие во една вака конфузна ситуација во Европската Унија? Имајќи во предвид и багажот од Софиското вето. Мислам дека ако реферирате на пробивот, односно на обидот на нашата власт да создаде впечаток дека се обидуваат да направат пробив, мислам дека тука адресата е промашена. Да, од една страна разбирам дека треба да се покаже агенс или делување, да се покаже и кон јавноста дека нешто се прави, меѓутоа ние немаме проблем ниту со Брисел, ниту имаме со Мадрид, ниту имаме со Берлин, ниту имаме со Париз. Нашиот проблем е во Софија. И многу јасно ни беше кажано и многу добро самите знаеме дека особено поучени со децениското искуство со проблемот што го имавме со Атина, дека никаков притисок во принцип не може да биде толку голем за да помогне да се натера одредена држава да ја смени својата позиција. Во Софија се внатрешните политички динамики заглавени. Таму ќе има веројатно повторно избори, барем така беше најавено. Моето прашање е повеќе дали сметате дека воопшто постои политичка волја да го користам тој израз кој го користи Орбан во тој меур во Брисел. На некој начин, да, ние сме критички. Велат некој дека бугарското вето за многумина е добар екскјуз, уствари. Да, во принцип да. Да нема проширување. На некој најпарадоксален начин, Орбан е многу поголем поборник за Западен Балкан и за нас отколку дел од овие либералните големи држави членки. И тоа треба да ни е нас јасно. Како што каже и Бибер, нели, неговата мотивација за проширувањето е различна од за поддршка на проширувањето е различна од германската мотивација за поддршката што даваат на проширувањето. Но јас би тврдел дека тие две мотивации се подеднакво легитимни. Како што има Германија интереси на Балканот, така има и Унгарија интереси на Балканот. Нашата улога е во тие односи на моќ во самата Европа добро да пливаме. Тоа е улогата на нашата
дипломатија. И мислам дека ние нема волја, ама меѓутоа тоа не е вест, дека не постои голем ентузијазам за проширување во Европа. Ние знаеме што се соочивме и со Франција. Има и ред други земји што имаат резерви кон проширувањето, меѓутоа поради некаква солидарност застанаа во ред и не прават проблем кога големите прашања се разрешија. Потоа имаме и криза. Во кризата имаат луѓето своји приоритети. Така не е дека во криза и економска и здравствена и така натаму некому ќе му падне на памет да направи толков притисок на Бугарија за Бугарија да не пушти. Значи јас би ја скратил при приказната. Мојата поента е дека малце незрело се однесуваме нашата дипломатија. Значи проблемот е во Софија. Ако е проблемот во Софија, проблемот ќе го решиме во диалог со Софија. Не можеме да спиеме на увото дека некој голем ќе ни ја заврши работата, особено поучени од искуството со Атина. 2 децении спиевме на увото дека некој ќе ни ја заврши работата, некој толку многу ќе ги стисне грците за да направиме договор. Не. Значи не функционираат така работите. Треба да се договориме со Софија. Кога ќе се договориме со Софија, оваа драма ќе заврши. Едно лично прашање сакам до вас двајцата како помлади луѓе, евроентузијасти, така ви се вика и организацијата Евротинг, предпоставувам дека сте евроентузијасти, познавајќи ве и лично. Како ви изгледа оваа европска перспектива на Македонија по се што се случува? Како да се вратам на мојата најава, како реална перспектива или како илузија од која што мора да се откаже? Јас станувам се попесимистичен, да бидам искрен. И не гледам брз излез. Може би ќе остане тоа на некој други малку да причекаме со време. Љупчо. Ја мислам дека малце пореално почнавме да гледаме на работите. И исто мислам дека сликата не е црна или бела, туку има многу нијанси. Многу работи зависат и од нас. Дали ние ќе имаме развојна стратегија, така домашна развојна стратегија, национална, а немаме. Ние сме единствена држава на Балканот што нема национална кровна развојна стратегија, документ немаме, со кој што можеме да бараме пари или да планираме пари или да мечираме пари од различни извори што доаѓаат. Значи ние немаме визија што да правиме со нашата држава. И целата оваа работа се поеќе сум на мислење дека минативе години таа фетишизација на процесот, така на процесот што никако не почна, беше само компензација за нашиве политички елици, за компензација за нивниот недостаток на визија. Значи многу е побитна визијата. Ние сме веќе дел од тој простор. Политичката економија на Македонија е вградена во политичката економија на Европа. Ние сме европска периферија. Ние сме германска фабрика. Нашите закони се така направени да се горе-доле во сите можни полиња горе-доле да одговараат на крупниот капитал. На крајот на криштата тоа е европската идеја. Се тргува. Нашите, услужни дејности во државава се интегрирани во услужните дејности. Како нова генерација имате ли идеја за алтернатива? Не. Јасно. Ако не е Европската унија. Европската унија е тука. Дали процесот ќе се одглави, дали ќе почнеме да преговараме, тоа ќе трае со години, деценија и пол. Дали ќе помине тоа потоа на референдум во Франција? Од каде да знаеме какво ќе биде расположението во Франција? Еве, ќе ги затвориме преговорите, ќе мора да идеме во Франција на референдум. Значи, мораме некако да го дефетишизираме фокусот, знаеш. Цело време фокусот е на процесот. И можни ли се реформи без она што Заев еднаш го рече без камшик? Еве до тука стигнавме некој ден, но очигледно е кога се губи таа европска перспектива дека работите почнуваат да шлефуваат во место. Можни се реформи и можни се промени само доколку истите се последица и на некаков притисок од луѓето што треба тие реформи да имаат корист, значи од граѓаните. Во таа смисла се можни реформи. Сите други реформи, ние сме виделе милиарда реформи во државава, милиарда направени стратегии за различни сектори. Многу често тие биле правени на начин што дошол некој донатор или дошла некоја држава, имала интерес, имала свое дуќанче, така ја натерала нашава администрација да поработи, политичари или дале печат и така натаму. Тоа не е одржливо. Одржливи реформи се доколку дојдат од доле.
И тоа го видовме во Македонија. И тој некој мал пробив што го имавме во држава се случи затоа што интересите на странците се поклопија со интересите на нашите граѓани. И со енергијата на нашите граѓани. Немаат инсентив политичарите да прават реформи што би им ги скратиле крилата или маневарскиот простор самите. Значи само под притисок може да прават. Затоа прашувам, се прават реформи и се прават доаѓаше од Европската унија, кога стои таа европска перспектива како ја мислам дека клучни се граѓаните, кога ќе се уклопат интересите на ЕУ како некој агент, како некој извор на норми либерални и така натаму, со интересите на нашите граѓани и енергијата, тогаш како што ни покажува наша блиска историја, тогаш има некакви успеси. Кога тие не се поклопуваат, нема успеси. Кај нас е поголем проблем што некако нема притисок од доле. Значи нашето граѓанство е замрено. Значи нема желба за учество во политиката, нема желба за понатаму ќе одиме на вашата студија која се занимава токму со тоа. Продолжуваме со нашиот следен гостин Курт Басинер, аналитичар, член на Советот за демократски политики, невладина организација, поранешен соработник на ПД Еждан во Сараево и добар познавач на состојбите на Балканот и односите и политиката на меѓународната заедница кон овој регион. Kurt, how it looks like from your perspective the future of Macedonia and the region in this blurry European perspective? I just heard your friends here, Љупчo and Dimitar, becoming more and more Eurosceptic. What's your opinion? I wouldn't call myself Eurosceptic. The problem I see is that European Union has really forgotten what enlargement was supposed to be for and drifted further and further from advocating its values in the region and sticking to them. And you see the problem that you were discussing earlier of the different camps in the European Union being reflected in the very bureaucratized approach that the European Union's been taking. And every government in the region is taking advantage of that. And North Macedonia is no exception. Sometimes there was a very heavy engagement of the US diplomacy. Could we expect this engagement now? I wouldn't expect it right now. I would like to see it, and I haven't given up hope for it coming. The problem is that you have this sort of bureaucratic autopilot of continuation from the senior staff level in the State Department of the policy that we had been seeing, which was very transactional under the Trump administration. You remember the whole Rick Grinnell effort with Vučić and Daci in Kosovo, and we're seeing something very similar in Bosnia with the election law, right? Where there's this gravitational pull to cut deals with leaders. And until there is clarity from on high and positions filled throughout the State Department bureaucracy, it's just sort of coasting. And so I do think that there's a disconnect between what President Biden and Secretary Blinken have said American policy globally will be about in terms of liberal democratic values, being against transnational corruption and internal corruption, and what we're actually seeing on the ground. And so I'm hoping that is something that we could look forward to improvement in. But I really think a lot is going to depend on what citizens of these countries demand. Because up until now, this has been a very leadership-centric policy, both from Brussels and from Washington. And I think what the study that I worked on with Љупчo and Dimitar and 7 other colleagues demonstrates how that's failing and how that's perceived by your citizens and citizens also in Bosnia and Herzegovina.
So what to do? What's your suggestion? What to do in such a circumstances when you have a confusing Brussels, undecided Washington, and on the other hand, there is this unbearable status quo in the region. So what's next? Well, in such I mean, circumstances? It could go multiple directions, and a lot of them are bad. And I think that's, going back to the beginning of the program, we see that these agendas that never ever went away in the region, they come up when there's a perception that there's no resistance, that the immunity of these states is low, and that the resistance of Western powers, which had been dominant for 20 years in your region, is also low. And so now there's a sense that anybody with an unfulfilled agenda in the region, and there are a lot of unfulfilled agendas in the region, can pursue it without restraint. Now, the good news, potential good news, is that this is something that the West could recalibrate its own policy to confront. But there's very little willingness at the bureaucratic level to do that, because they have to admit they got it wrong. And at the leadership level in the European Union, you have, the end of the Merkel era, the French elections, and there's no critical mass right now to develop an alternative. We were hoping, and I still maintain some hope, that critical mass could be catalyzed by a much stronger American group. But we've yet to see that. And so I think that the demand side for change, for dignity and accountable government, and actual democracy in your societies is going to have to be manifest from below much more if you're going to have any progress. And your country, more than any other in the region, shows that can work. It also shows how people who do manifest that will can be screwed by their political elites. But you demonstrate both. So I don't think that you would have had the transition you had in 2017 had there not been a lot of popular pressure from below. Mm-hmm. And that's what we need to see more of in the region, is demands that the West actually live up to what we say we're about, because we've been demonstrating for a long time that we're really much more about pacification than we are about human dignity. If it's still so, do you think that it's an largely open door to for the authoritarian and illiberal tendency, and instead of enlargement of European values, to have an enlargement of the what we discussed with Dimitar previously, of the populist and illiberal politicians and values? Right. If we can speak about values. Sure. What I worry about when we present this geopolitical game is that we put far too much emphasis on the Russians are coming, the Chinese are coming, the Turks are coming, the Gulf Arabs are coming, and much less on the fact, who are they dealing with in each of these countries in the Western Balkans? They're dealing with the established political leaders and business leaders, what we call the business criminal nexus. And the established political elites. And so they're the ones with the agency. The problem is we in the EU and the United States have been playing the same game that they have, but we at least have to pretend to have some standards. They don't have to pretend any standards at all. So we cannot beat them. If you want to look at this raw geopolitically, we can't beat the Russians and Chinese on transactionalism. They could always win in that game. What we can do is we have something people in your region genuinely want, which is to, at least we advocate, citizens should be able to control their governments. They should live under rule of law. They should have their dignity guaranteed under law, and their voices should be heard. That's what we say we're about. But in the end, we end up gravitating, and Vučić is the clearest example of this. We embrace a one-party state because we hope he'll deliver us a deal on Kosovo. And everybody can see that. And so if we want to, we've let down
in your country and every other country in the region, those who actually want what we say we're about, and instead embrace those who want to maintain control without accountability. That's what needs to change if we're going to turn things around. And it's very possible. We still have a lot of leverage, despite the fact that we screwed it up for more than a decade. But we don't have the self-awareness or the will yet on the part of the West to confront that. Speaking about the consequences of this unpredictable future, I think that your study that you made together with both Ljupčo and Dimitar is somehow related and relevant, talking about the consequences. So the title of your study is Understanding of Corruption and Radicalization, and there are also, the title is Sold Out, Sell Out, Freak Out, and Tune Out. Would you be so kind to explain briefly what it's about? Sure. Very briefly, the starting point for this study was a book by a former American journalist who wrote a book called Thieves of State, how corruption threatens global security. Sarah Shays is her name. And she drew a direct causal link between civic disquiet and dissatisfaction and anger at being dealt with by corrupt politicians and the systems of corruption, official systems of corruption, and pervasive, and how that could drive people in radical directions. So we wanted to look at that schema and decide, does this apply to these two countries, North Macedonia and Bosnia-Herzegovina? And if so, how? And she has a number of models that she put forward, and we tried to see which of those, for example, Egypt, Uzbekistan, Nigeria, and Tunisia were the three sort of ideal types of this sort of official corruption she looked at. And we wanted to see whether your country and Bosnia fit one of those or had one of its own. And the answer was it does have one of its own, but it's one that both those countries share very effectively, despite the differences in the way they're politically structured and ethnically structured. And that explains the title, because from the popular perspective, the options that you as a citizen have are to sell out, basically sell your vote, try to get a government job, which you might have to pay to get, etc. So become part of the system. Tune out, just try to keep your head down and avoid the political crap, and insulate yourself as much as possible. Get out, leave to Europe or somewhere else, or freak out and to become radicalized. But we divided that up into, are you positively radicalized? Are you radicalizing to try to develop new political alternatives through nonviolent methods of conflict with the powers that be? Or are you radicalizing negatively, which effectively is submissive? And this, I'd like to ask Ljupčo to comment a little bit more on this, because we worked on this model together. But these negative forms of radicalization, of violent extremism of whatever variety, effectively just reinforce the existing norms and power structures. So, Ljupčo, is there anything you'd want to add to that? Thank you, Kurt, for joining us. We'll continue to explain your study with Ljupčo and Dimitar. Have a good evening. Љупчо, да продолжиме со студијата кај што застанавме. Каков е односот овие категории на граѓани кои вие ги дефинирате како, не знам како би го sold out, sell out, freak out and tune out? Кој е соодносот на силите меѓу овие различни категории? Тоа е многу тешко да се квантифицира. Но тоа го гледаме, тоа не е теориски модел, тоа е многу емпириски модел. Да преведам, уплашени, продадени, исклучени. Исклучени, да. Продадени, исклучени, иселени или разбеснети. Значи продадени, видете. Тоа може да и малце погрубо звучи кога ќе се преведе или sell out на македонски, тоа е повеќе
мислам, сите живееме и чувствуваме дека нашата држава е горе-долу нефункционална. Сите многу добро знаеме како се добива работа државна, сите многу добро знаеме како се добива услуга медицинска, сите добро знаеме, сега научија луѓето дека постои црн пазар за клексан, така лек што се пие за разречување на крвта кој што побарувачката за тој лек многу порасна, нели, поради цела пандемија и поради влијанието на самиот вирус на крвта на луѓето. Корупцијата е култура на живење. Значи, тоа е култура на живење, тоа е веќе нешто станало. И најнормален човечки да кажеме одговор на фактот дека живееш во таква средина е некако достоинството да ти е начнато. Значи тоа нема човек што на кој што достоинството не му се начнува. Сега луѓето имаат различни стратегии за преживување. Некои луѓе ќе станат дел од системот, така, дали дека мора да добијат работа, дали дека мора да сакаат и така натаму, ние тоа го викаме селаут, значи се продале, станале дел од системот, ситна привилегија и така натаму. Гледаме дека во Македонија и во Босна, ние го гледавме и во двете држави, се поголем број на луѓе се сели, така, не од причини како во минатото, трбухом за крухом, како што викаат на српски, на босански, или не повеќе од причини што се само економски, како што се селеле луѓето, туку едноставно нов квалитет на живот. Нов квалитет на живот, мобилност, не сакам да живеам тука затоа што ми е згадено на некој начин, се селам, така. Тоа е значи некој get out. Тоа се случува. Tune out. Мислам дека најголем дел од луѓето се во tune out. Tune out не значи дека си целосно исклучен. Tune out значи дека едноставно во политиката не гледаш шанса за промена. Летаргија. Летаргичен си кон системот, не гласаш, може и да гласаш од X причини, од должност и така натаму, не гледаш телевизија, не мислиш дека било каков твој ангажман би помогнал нешто да се смени. Може да си летаргичен, меѓутоа може да бидеш и активен, да се насочиш на својот бизнис, да се насочиш на кариерата и така натаму. На сфери на животот што не зависат од политиката. А знаеме дека многу зависи од политиката. Најредок одговор е луѓето да збеснат. Значи тоа повредено достоинство поради чувството дека живееме во држава што не третира достоинствено. А тоа е поради корупцијата, поради заробеноста на државата, поради тоа што нема универзално. Тоа може да се толкува и како некаков сепак некаква еволуција, односно свест што порано може 90-ти немаше дека државата е таа која треба да е твој сервис. Ја мислам дека и не ги исполнува тие функции и ти си бесен. Таа перцепција не сум сигурен дека постоеше порано. Така е сега. Што за мене сепак померување некое во перцепциите што е државниот апарат, дека државниот апарат е сепак она што англичаните го нарекуваат civil servant, што до скоро можеби и не беше така. Бесот има различни дирекции. Значи бесот не води нужно кон нешто добро или кон нешто лошо. Луѓето што се, не знам, луѓето што станале дел од радикални десничарски движења, големи националисти, не знам, кои што се привлечени од популистички наративи и така натаму. Тоа се луѓе бесни. Добро, дали оваа ситуација сега, добро, додуше малце ми е реторичко прашање, дали оваа ситуација отвара простор за овие демагошки политички сили? Димитар, ви имате разговарано на терен со луѓето повеќе. Мислам, не можете да пренесете кои се, бидејќи тоа е дел од ова истражување. Кои се нивните сведоштва лично? Да, значи, јас и во склоп на ова истражување, меѓутоа и во склоп на својата академска работа имам зборувано со многу од тие луѓе и тоа што може да се забележи е дека кога се случува таа радикализација, тоа збеснување, бевме сведоци на една која беше во однос на заробената држава и корупцијата, беше Не, мислев на другата страна, мислев на 27 април. Да, која испадна дека е во служба на заробената држава. И луѓе кои биле вклучени директно во организација на тие патриотски движења. Да.
кои биле дел од тие организации, кажуваат како во некој момент, ако на почетокот било од чисто патриотски побуди почнато тоа, во некој момент почнале се вклучуваат и криминални структури и има луѓе кои се исклучили од тие иницијативи баш поради тоа дека сватиле дека таа радикализација оди во служба на заробената држава. Од друга страна, имаме помеѓу слични групи на луѓе, случаи каде што тие навистина биле жртви на насилство, биле жртви на дискриминација, меѓутоа кога требале да отидат и да ги заштити полицијата или да ги заштити судот, сватиле дека не наоѓаат на некој одговор, не наоѓаат на заштита од државата и поради тоа решиле во своето збеснување од таа неправда да одат во радикализација и во нешто што тие го нарекуваат само заштита и да се организираат. Кои се тие форми на радикализација и во која мера е ова губење на таа европска перспектива, ако е така, остануваме сепак нели со кои се тие форми на радикализација кои може да ги препознаете во она што од луѓето што истражувавте? Па, значи, едното е секако организирање, дури и зборување дека се спремни на насилство повторно. Има таков потенцијал за тој тип на радикализација? Има таков потенцијал. Проблемот е што во моментов таа сцена или тоа да го наречам десно милие, политичко милие е многу разединето. Ние обично правиме шеги за левицата дека е секогаш разедината и прави разни подфракции и така натаму. Но имате проблем што и со либералната структура која исто така разочарана од губењето на овие европски перспективи. Ова што беше проевропски расположено, почнува да таа европска интеграција ја третира како обична баналност која Па да, ама кај нив мислам дека многу повеќе го гледаме tune-аутот и move-аутот. Летаргија. Да, летаргијата и иселувањето многу повеќе отколку некоја позитивна радикализација како што ја гледавме за време на шарената револуција. Што е главниот фактор за радикализација? Без предизвикан од чувството дека живееш во заробена држава. Значи, заробената држава не е некој академски концепт, тоа е нешто што го гледаш секојдневно. Значи, обидувајќи се било каква... еден прост пример. Нашата држава тврди дека многу прости секојдневен и се случува сега, го споменав Клексанот. Нашата држава тврди дека секому што му треба му следува и ќе се рефундира. Значи, за да се рефундира, такви пречки се поставени во системот. Такви паралелни пазари, такви бирократски лавиринти што те одвраќа. Значи, ти праќа дупла порака на некое уставно, декларативно ниво, да, имаме универзална здравствена заштита. На практично ниво гледаме дека нема. Тоа луѓето ги избеснува. Сега, работа е како тој бес се рефлектира. И ние тврдиме и во овој извештај, и затоа извештајот доста провокативен, дека тој бес произведува и лошо и добро. Подобро е фокусот да го ставиме на добро, на позитивна радикализација, отколку да дозволиме некој десничар, некој националист, така да капитализира на тој бес. Прашањето е што позитивната радикализација не е препознаена као исто така како што негативната не е препознаена со право, или као нешто што може да има потенцијал за промена, исто така и позитивната радикализација во мислењето на политичарите, странците и така натаму се плашат од неја едноставно. Да завршам, пред крај сме, кои се вашите препораки да се избегне овој тип на деструктивни пориви и реакции кои во даден момент може да направат многу големи па и опасни штети? Кои се вашите препораки кои произлегуваат од оваа студија? Ја мислам дека спомнав. Значи, треба да се инвестира, нема промена од горе, само од горе. За да има промена општествена, за да има европеизација, ако сакате, и така натаму, спомнав и претходно. Треба да има промена, обиди за промена од горе, интервенција на ниво на политики, кои што се поддржани од доле. Значи, кои што се поддржани од позитивна радикализација. Тој мал пробив во Македонија што се случи, за некој поголем, со протестите, со детронизацијата на Груевски, се случи затоа што тие две работи се поклопија. Што се случува доле и дали има конструктивна енергија? Како е вашето мислење, Патем, за улогата на граѓанскиот сектор? Колку граѓанскиот сектор сега е фактор кој може да
турне и да Ја мислам дека е влие кооптиран. врз Припитомен, кооптиран и таа енергија во моментов барем е кооптирана у принцип од власта. Пред се од власта. Меѓутоа таа енергија тлее. Ние се уште живееме во држава во која што параметрите, основните параметри на политичката економија не се различни од пред 5 години. Така, само место Груевски го имаме Заев. Место една клика имаме друга клика, можеме за нијансите да разговараме. Кој каков карактер бил и така натаму. Меѓутоа, структурно гледано, се уште имаме политичка економија, се уште имаме систем што произведува бес, што произведува лоши чувства и што не произведува доверба на луѓето во него. Него гледаат имаме ли како граѓански свој. сектор, Димитар, вашето мислење, конструктивен и со енергија и потенцијал да направи продор? Да, мислам, За невладини организации кои ќе истапат со предлози, со проекти, со не знам, со анализи кои би влијаеле во јавноста на начин кои би мобилизирале некаква друга енергија во функција на некакви промени. Без разлика дали тоа подразбира промена на власт или така натаму. Чисто иницијативи кои доаѓаат од она што Љупчо го вели одозвола. сметам дека има Јас тоа не можам да го препознам за сега тој тип на граѓански. Мислам дека има и знаење, дури потенцијална енергија, меѓутоа нешто што би се надоврзал со Љупчо не е само дека е кооптиран граѓанскиот сектор, а можеби многу повеќе малце збунет во периодов и во некој така наречен нокдаун, особено што се однесува до европските интеграции, дека многу е потешко во овој момент да ја продадеш приказната за тоа. И мислам дека тука треба да работи и малку да има само рефлексија граѓанскиот сектор пред да биде. На крајот, колку Европската унија на страна ова што е конфузна во однос на така голема политика, колку помага во подигање и во мобилизација на тој граѓански сектор како конструктивен фактор во некакви промени и реформи? Поеќе граѓанско општество. Граѓанско општество е поширок концепт од граѓански сектор. Граѓански сектор се организираните нели невладини. Добро, секоја граѓанска иницијатива може да се организира во граѓански сектор. Мислам, не е тоа. Така, значи за да било кој актер, државата, за да биде прифатена од граѓаните, треба да воспостави хегемонија врз општеството. Значи сите да ја гледаат како некој што дава услуги, некој што има авторитет и така натаму и така натаму. За да некој странски актер како кинези и руси дојдат тука, треба да ги купат срцата и умовите на луѓето, така, дали со вакцина, дали со некаков символички капитал. И мислам, само видете со вакцинацијата, значи после децении инвестиции во Македонија, така, од страна на ЕУ, само со вакцинацијата и со вакциналната политика и вакциналниот национализам, видите што се случи кај нас и мислам дека тоа го дава одговорот на прашањето. Значи не успева ЕУ да дури своите добри приказни да ги продаде за луѓето да ги сватат. Љупчо, Димитар, ви благодарам што бевте мои гости во Клик Плюс. Почитувани гледачи, вас ви благодарам за вниманието и до гледање. Благодариме.